Истрагата за настаните во Кумановско диво населје и по повеќе од два месеци е заглавена во обвинителството. Досега не се испрашени ниту 30 мината осумничени за тероризам, кои полицијата ги уапси ниту пак нивните бранители ги виделе доказите. Обвинителството до дел за организиран криминал си уште немаме никаква информација за евентуалната динамика, односно за почетокот на обвинителската истрага. Бегуто до сега нити такви докази не се презентирани, нити пак не ни е кажено ни ја прилика би можело да почне со давањето на изјава страна на осумничените. Во меѓувреме во јавноста повторно се објавуваат снимени разговори кои треба да ја покажат на водната поврзаност на функционери на власта со вооружената група во Куманово. Обвинителството не одговара дали и тие се разгледуваат. Единствено посочува дека располага со обемен доказен материјал и не може да сподели повеќе детали. Адвокатите на осомничените неколку пати разговарале со нив и се сомневаа дека тие се жртви на вработени во тајната полиција. Никаков план нема ни потреба ние да правиме ние ке си, осм личините, ке си ја кажа, нели, сите така, вистината. И аз съм убеден и еднаш го и кажа на дека они се практично и жърти на тайните служби. Се еден вид на мамец и така со тук сценарио се наедини на местото на настаната. Дека истрагата за случајот трај приделго го коментираат и дел од експертите. За универзитетскиот професор Владимир Пивоваров симптоматично е тоа зошто МВР не дозволува меѓународна истрага која ќе ги расчисти сите дилеми околу настанот. Прочем, треба да знаеме дека граѓаните ја немаат довербата во институции, тоа е основниот приманен услов зошто тие тоа го барат. Коалициониот партнер дуи веќе у многу наврати вели дека нема доверба во институции, иако е дел од власта што е многу симптоматично. И впрочем, меѓународната из... заедница сигурно во тие контакти на она што им е кажено не верува и затоа се тие барања за справедување на меѓународна истрага, бидејќи треба еднаш за да секогаш да знаеме дали ова е нарачен настан, дали ова се работи за некој глобално сценарио, дали се работи само за група на криминалци. Во диво насилје дупките од истрелите во куќите, рушевините се уште сведочат за она што се случуваше на 9 мај годинава, некои од да се обновуваат, некои се уште чекаат. И по повеќе од два месеци откако МВР ја спроведе полициската акција за разбивање на терористичката група овде во Кумановското диво населе, во јавно за сега се уште нема и официјална информација до каде е страгата. Единствено што се знае од страна на адвокатите на осумничените кои што беа приведени овде е дека ниту еден од нив сега не е испрашен.